Денес матурантите го полагаа изборниот предмет од државната матура. Од струмичките средни училишта повеќе од 80 матуранти се пријавиле за математика, од кои 47 од гимназијата Јане Сандански, 23 од Средното техничко училиште, шест од Димитар Влахов и десетина од приватното средно училиште Јаха Кемал. Сите ученици полагаа во Струмичката гимназија, бидејќи оттаму има најмногу пријавени за овој предмет. Од средните училишта велат дека испитот почнал на време и се одвивал без поголеми проблеми. На 9 имаме матура математика, каде што сите ученици кои пријавиле матура математика од сите училишта во општина Струмица ќе бидат овде во нашето училиште, имајќи во предвид дека Јане Сандански го има најголемиот број на математичари и ученици кои пријавиле математика како изборен за матура. На 13 полагаме англиски се полага, каде што има 142 ученика, и математика, тоа ќе биде во гимназијата Јане Сандански, каде што ќе има само шест ученика. И сите други предмети продолжуваат во наредниот период, таму се до 14 јуни. Да, вашето училиште е подготвено, ги има сите услови обезбедени? Училиштето е подготвено, се припремени сите простории, чекаме да стигнат, значи, и списоците конечно од Скопје, каде што тоа ќе биде на самиот ден дојдени инспекторите и мислам дека ќе протече во најдобар можен ред. За најголем дел од основците и средношколците утре е последниот училишен ден. Официјално завршува учебната 2015-2016 година, а матурантите кои нема да ја положат државната матура или ќе положат само еден предмет, ќе имаат втора можност на следниот испитен рок во август. Државната матура е услов за матурантот да продолжи со високо образование. Уписите на високообразовните установи и годинава ќе бидат во август.